Stüdyo uyarısı ve jiyot. Broi. Broi Eden. Broi Eden. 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 Еден почеток раскажан со многу солзи. Почеток пишан со многу солзи. Со многу копнежи. Со многу пишани празни зборови. Залудно било. Се залудно е. И дарената проклета љубов за неа била залудна. Еден збор кој на вистина вреди. Кој на вистина е кажен те сакам. Кој тој збор си има своја тежина. Тежина која на вистина многу боли. Двете скрешени срца. Кои секогаш ќе се повредени. Кои на вистина многу се сакаат. А не може да се заедно. За пречката која ме пречи да сум далеко од тебе. Не си ти. Не си ти. А пак не сум ниту јас. Секога се пречка некој други. Кој на вистина не сфаќаат како е да сакаш. Како е да те боли срцето. Да те боли срцето за личноста која што на вистина многу ја сакаш. А не дозволува да се срекне со него. Знај дека многу ме боли. Оно што не сум покрај тебе. И оно што сум далеко од тебе. Знам. Знам дека е тешко да се раскажува. Знам дека е тешко да се слушаат овие зборови. Но знај дека веќе е крај. Крај за се. Многу те сакав. И за тебе праве все. И знај дека јутро да ми даде, јас со твојата рака ќе се напије. Онака бе подготвен, дури да умрам за тебе, да умрам за тебе. О тоа што многу те сакав, те сакав, и бе подготвен на тоа. Но веќе е доцна, доцна за се. Веќе е касно да се вратиш кај мене. И да си срекна со мене. Сега мила биди срекна со друг. Може би не сакаш. Но знај дека мораш да кажеш Богу и да се откажеш од мене. Но само на крај, само на крај. Ти посакувам среќа од се срце, среќа од се срце. Да си среќна, да си среќна. Секогаш, секогаш каде да те погледнам, каде да те погледнам, да си насмејана, да си насмејана. И за рака со човекот кој на вистина, кој на вистина се омажи за него. И мислеше дека ќе биде срекна со него. Срекна со него. Но тоа е само лажно обетување од твоите родители за тебе. За да си срекна, треба многу. Но кој знае? Остани од денес подалеку од мене. И биди срекна со личноста, што на вистина не те заслужува. Те сакав секогаш. И вечето ќе остане запишана во моето проклето срце. Но залудно. Биди сега срекна, биди срекна, срекна во цел твој живот. Со човекот кој тебе многу те сака. Тебе многу те сака, а ти него не, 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 не. Поздрав од Ујар Свежиот, до сите осамени, до сите разделени и до сите скрешени срца на градот Битола, а посебно до Мигел Армани. Do Miguel Armani.